Цената на дизелот од Лукиска на полноќ се зголемува за 2 денари по литар, а бензините поскапуваат за половина денар. Со одлуката се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 2,24%. Новата малопродажна цена на бензинот Евросупер 95 ќе изнесува 75,5 денари за литар. Евросупер 98 ќе се продава за 77,5, а евродизел и екстралесното масло за домакинствата по 67,5 денари за литар.